Црвениот крст од Струмица распиша оглас за кандидати за негователи на стари лица и лица со попреченост за општините Струмица, Радовиш, Валандово и Гевгелија. На огласот, кој е отворен до 15 март, право да се пријават имаат полнолетни државјани на Македонија со општа психофизичка способност за работа, со минимум основно образование, како и да бидат мотивирани за работа со лица со стари и немоќни лица и лица со попреченост и да бидат мотивирани да се вклучуваат во сервисите за нега во домашни услови при општинските организации на Црвениот крст во Струмица, Радовиш, Валандово и Гевгелија. Обуките за заинтересираните потенцијални лиценцирани негователи се бесплатни. Заинтересираните може да аплицираат на мејл strumica.negacentar@redcross.org.mk или на телефон 070 382 229, по што ќе бидат повикани на индивидуално интервју. Обуките се во рамки на посебната програма за негователи од проектот „Развој на деловни услуги за интегрирана грижа и поддршка во Црвениот крст“, поддржана од Австриската агенција за развој и Австрискиот Црвен крст.